400 хектари на Шарпланина опожарени во само два пожара за еден месец. Последниот на целото селце се гаснеше 6 дена, во кои штетите по изгубена дрвна маса и друга вегетација се уште не се пресметани. А установата која раководи со Националниот парк ги истрпи сите човечки капацитети и заедно со другите институции кои учествуваа во интервенциите, потрошија и материјални средства. Голем дел од опожарењето е во приватен имот, изгорени се букова шума, значи ливади, други површини, пасишта помалку, но многу дел од вегетацијата е уништена. А тоа после донесува и очекуваме дека ќе имаме други последици, како се ерозиите. Поради климатските промени, пожарите се појавуваат со поголем интензитет и почесто, а најчеста причина за нивно избовнување е човечкиот фактор, односно традиционалните практики за чистење на отпадот преку спалување. Поради што е необходно да се подигне свеста кај населението, но потребна е и поголема институционална соработка. Во Шарпланина се разликуваме од другите заштитени подрачи, затоа што имаме околу 15.000 жители резидентни во Шарат, и секој ден се тамо, одат во нивните ниви. А тука е таа компонентата што можем слободно да речем дека сега не се обработуваат нивите што порано се обработувале. И сега тие не сакаат ни да бидат многу активни, да ги работат или да ги очистат, но полесно им е само че запалат. Група експерти од Шумарската служба на САД, деновиве на Националниот парк како релативно нова установа, им помагаат да воспостават систем на ефикасно справување со пожари преку подготовка на план и теоретска и практична обука. Порачуваат обуки, секакви комуникација со населението, со тие што се присутни на Шарат, така што тоа е првиот момент. А отпосле, значи, како и ми е подобро да комуницираме и да соработуваме со другите институции. Инаку Националниот парк неодамна доби и донација од ОПСЕ, односно опрема за поефикасно и побезбедно справување со пожарите.